Манастирот Свети Пантелејмон крај мавровското село Никифорово од 1993 е прогласен за споменик на културата. Сепак од тогаш повеќе за манастирот се интересираат крадците, отколку надлежните установи кои треба да го возобноват, реагираат луѓето кои потекнуваат оттаму. Македонските манастири се духовно-културни центри кои зрачат со своето богатство и убавина. Низ вековите тие претставувале духовна и културна ризница од непроценливо значење. Во последните стотина години на територијата на Македонија, според податоците што ги дава археолошката наука, откопани се педесеттина, а регистрирани се делови од 300 ранохристијански цркви и манастири. За жал, иако археолозите во изминатото столетие забрзано чекорат во откривањето на ранохристијанските вредности, сепак и денес пред археолошката наука чекаат на стручна обсервација многу важни храмови. Еден од таквите културно-историски споменици е и манастирот Свети Пантелејмон во местноста Бор во близина на селото Никифорово, можеби најстариот ранохристијански манастир на просторот на Мавровско-реканскиот крај. На тој локалитет пред три децении крај малата манастирска црква откриени се импозантни темели на ранохристијанска базилика, која археолозите ја датираат во периодот меѓу петтиот и шестиот век, потоа темели на градба и некрополи. Ова светилиште е посветено на големиот светец, исцелител и маченик Свети Пантелејмон, кој живеел кон крајот на третиот и почетокот на четвртиот век, играло голема верска и просветителска улога, особено во времето на Свети Климент Охридски и неговите ученици. Претпоставките укажуваат дека се работи за светилиште изградено четири до пет века пред градбата на Бигорскиот манастир, во кое престојувале и дел од Климентовите ученици, каде се пишувале и препишувале книги, и кое низ вековите играло огромно културно и просветно значење за населението од Мавровско-реканскиот крај и пошироко. За жал, овој ранохристијански споменик на културата неоправдано е запоставен од државата. Од неговото откривање пред три децении од страна на жителите од селото Никифорово, стручна екипа од Заводот за заштита на културно-историски споменици на Македонија од Скопје изврши првични истражувања на локалитетот Бор, наречен по десетината борови стебла донесени пред неколку векови од некој калуѓер од Светогорскиот манастир Хиландер. Во 1993 година го прогласи за споменик на културата и изврши реконструкција на малата манастирска црква. Од тогаш ништо не е сторено за целосно разоткривање на тајната што со векови ја крие ова светилиште. За жал, ако манастирот Свети Пантелејмон кај Никифорово е заборавен од страна на археолозите и науката, од крадците не е. Тој низ вековите од разни незнабожци, арамии и паликуќи повеќе пати бил пален, разградуван и ограбуван. За последен пат тој бил мета на арамии пред два-три месеци. Манастирската црква е насилно обиена и украдена е убаво обработена мермерна плоча од олтарот, а постаментот искршен и растурен, што ги револтира жителите на Никифорово. Случајот е пријавен во полиција, а по вандалите се трага.